Евгенија Камчева, трето дете во семејството и првото новороденче во 2026, најави плодна и берикетна година. Точно на полноќ со царски рез на Клиниката за гинекологија, мајката Емилија ја доби својата трета рожба. Точно на полноќ, кога многу луѓе се радувавме и ја дочекувавме новата година, на нашата клиника дојде малата Евгенија, женско дете кое што е символ за плодност и кое што е трето родено дете во една фамилија што навистина представува еден стимул за многу семејства во нашата држава, затоа што навистина домот кој што е исполнет со многу дечиња е најсветлиот, најтоплиот и највеселиот дом. Покрај Евгенија, на полноќ се родени и две близначки во гинекологија Чаир. Скопскиот градоначалник најави промена на досегашната традиција и годинава на првиот ден од 2026 подароци има за сите новороденчиња. Дека 2026 ќе биде женска година берикетна, исполнета со мир и хармонија, покажуваат и податоците од Битола и Штип. Бистра е првото бебе родено во битолската, а Петра првото новороденче во штипската болница. Да сте живи и здрави, да живи и здрава малата Петра, да бидете гордост и радост.